СДСМ ја обвини коалицијата ВМРО-ДПМНЕ ЗНАМ дека е најголемиот колектив на бугарофили во историјата на Македонија, тврдејќи дека функционери на власта и нивни роднини поседуваат бугарски пасоши, додека јавно се претставуваат како патриоти. Од СДСМ велат дека владата ја држи блокирана европската патека на земјава со одбивање да се вклучат малцинствата во уставот. Сега тие зборуваат за бугарофили и не обвинуваат нас во СДСМ дека сме предавници. Вистинските предавници на македонските национални интереси се во владата на Мицкоски. Најголемиот бугарофилски колектив во историјата на Македонија денес се наоѓа токму во редовите на тендер коалицијата ВМРО ЗНАМ. Половина од оваа тендер коалиција има бугарски пасоши. Министри, пратеници, директори, функционери, сите со црвени пасоши на Европската Унија, а глумат лажни патриоти пред народот. Според опозицијата, вклучувањето на малцинствата е услов за продолжување на европските интеграции, а го обвинуваат ВМРО-ДПМНЕ за изолација, пропаганда и продлабочување на политичката криза во земјава. Од владеачката партија пак го обвинуваат лидерот на СДСМ Венко Филипче дека застапува ставови блиски до Бугарија и поддржува уставни измени кои според нив го загрозуваат македонскиот идентитет, јазик и историја. И кога мислевме дека не може подолу, Филипче повторно вели: зошто да не ги внесеме Бугарите во уставот, кога тоа не е никаков ризик, ниту пак го загрозува нашиот идентитет? Сето ова, почитувани граѓани, додека бугарската министерка Петрова Чамова вели дека сме северно Македонци. Филипче и натаму останува единствениот политичар во Македонија кој е најгласен за уставните измени. Дебатата за уставните измени и европската интеграција во последно време ги заостри политичките судири помеѓу СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ со меѓусебни обвинувања за политичка манипулација, блокирање на реформите и фаворизирање на бугарски интереси во евроинтегративниот процес на земјава.